Значи, малку ги извртувате тезите. Да не кажам до ниво на манипулација. Кога се прави студија за валоризација, тогаш е вклучена науката. И тогаш се вклучени експертите и тоа е решењето. После јавната расправа, тоа е веќе чиста политика, односно балансирање помеѓу потребите и тоа што го понудила науката. Не можете да ме убедите дека студијата за валоризација која е направена од чист експертски тим е исклучена стручната јавност. Туку тие што го пишувале законот се стручната јавност. Да не се доведуваме во заблуда и тоа што е клучно во нашиот амандман и тоа што го предлагаме. Ако граѓаните на тие населени места, жителите, мештаните, тврдат 90 до 100%, идете на терен, видете го тоа. Определени делови од нивните атари, поготово каде што имате 100% приватни имоти, не сакаат да влезат во националниот парк. Легитимно барање кое едноставно ништо не влијае на националниот парк, нити на зоните за строга заштита, нити на зоните на активно управување, туку едноставно излегување на пресрет на граѓаните. Ви благодарам. Благодарам и на вас.